Добар ден на сите гледачи на Кобра телевизија. Денеска овдека на штандот на Југоисточен плански регион се претставени сите 10 општини од нашиот регион, меѓу кои, освен она што е промоција, класична промоција на општините во делот на проектите што ги реализираат и туристичките локалитети со кои располагаат, промоција на туризмот, дел од нив имаат промоција на настаните што се во регионот, како на пример општина Василево со својот настан Празијада, општина Гевгелија, општина Богданци со Смоквијада, меѓу кои ги презентираат и производите од поголемите фирми што се во регионот, се однесува во делот на храната, односно прехрамбени производи. Сме дел од организациониот одбор и поддржувачи на сајмот се секако Советот за развој на Источниот плански регион, односно сите 10 општини што се денеска тука присутни. Од она што досега можам да го видам, значи, веќе сите региони се тука, ги имаат поставено своите штандови, веќе почнаа контактите меѓу себе да ги прават и мислам дека овдека ќе се вродат со многу партнерства, многу идни проекти, меѓутоа партнерства за соработка и меѓу компаниите од нашата земја, меѓу регионите наши, меѓутоа и со другите земји присутни денеска како гости и во следните два дена. Значи, Milio Contact International е меѓународна организација која што работи во 24 држави во Европа и Азија. Во Македонија присутна од 2000 година. И генерално Milio Contact работи на неколку теми во секоја држава кај што работи, исто и во Македонија. Значи, еден од главните проекти кои што Milio Contact го спроведува е Зелената агенда. Да, ми данас овде представљамо општину Мојковац, северни регион Црне Горе. У ствари, ми, пошто смо једини представници Црне Горе на овом сајму, ми представљамо и Црну Гору, представљамо наше потенцијале, представљамо наше неке производе, наше неке намере везане за одрживи развој наше општине у будућности и, мислим, и једну другу ствар, представљамо једну везу, једну копчу са овим регионом, са којим смо већ на неки начин сарађујемо са неким људима из општине Радовиш, са људима из Коцке, из Милио Контакта у Македонији. Тако да нам је изузетно драго што смо данас овде са вама и што представљамо овде своју општину и своју државу. First of all, we are very pleased to be here. We represent several organizations from region of Central Macedonia and Greece, such as, first of all, we are representing A-Plan Consultants, a consulting firm located in Thessaloniki. Добар ден, ви благодарам. Се чувствуваме прекрасно во Радовиш. Ние представуваме низа организации од централниот регион Македонија во Грција, од Централна Македонија во Грција. Ги представуваме Алфа План Consultants, чие седиште е во Солун. Consulting firm, yes. Ја, тоа е консултантска фирма. Böyle güzel bir günde bu anlamlı etkinlik dolayısıyla Radoviş'te olmaktan dolayı çok mutluyum. Многу ми е мило што сум во Радовиш денес за еден многу значаен настан. Dost ve kardeş ülke Makedonya'yı çok seviyorum. Radoviş de sevdiğim şirin küçük illerinden biridir. Македонија и Турција се држави кои имаат многу братски и пријателски односи. Исто така и Радовиш има посебно значење за нас, град кој навистина го сакаме особено. Радовиш Експо 2012. Почитувани гледачи, од 7 до 9 овој месец во Спортско-рекреативниот центар 25 мај во големата сала и во ресторанот Шампион. Радовиш Експо 2012. Сѐ што ве интересира за регионите од Југоисточна Европа можете овде да видите и да слушате. Повелете.